Значи, како што беше ветено од страна на новата влада, дека ќе има покачување на средствата за рамномерен регионален развој, и таа се случи. Веднаш со програмирањето на новиот буџет, дури имаше 50% повеќе средства отколку претходните години, што сега можам да кажам дека и ние како Министерство за локална самоуправа и како влада сме задоволни од проектите што аплицирале од источниот регион во Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој. Можам да кажам дека источниот регион има вкупно добиено 11 проекти кои се на сферата на туризмот и животната средина. Верувам дека ние како влада ќе продолжиме уште повеќе да се трудиме да обезбедиме што повеќе средства за рамномерен регионален развој. Постапката не е започната, тоа е постапка која ние го планиравме да почне во рамките на проектот што го имаме со швајцарската амбасада. Верувам дека за брзо време, наредната недела, веќе таа постапка ќе започне и очекувам дека ќе бидат инволвирани и експерти кои што треба детално да ја анализираат и да имаме веќе за брзо време готово. И последното прашање, што се планира со формираните бизнис центри во рамки на центрите за развој на источно-планински, на регионите? Тоа е веќе една пракса која што се имплементира повеќе години. Овој пат, исто така, во рамките на проектот со швајцарската амбасада, имаше и малце повеќе средства за бизнис центрите, кои што треба да бидат во расположение на сите приватни и странски инвеститори на кои треба да им служат за да им обезбедат подетални информации за местото, за ресурсите кои што им стојат на располагање за инвестиција и кои што треба да им служат за што полесно и побрзо да спремат документација, било во локално или централно ниво, за спроведување на нивните инвестиции. Еве, малку прашање до домаќинот. Колку оваа средба е важна за вас, што очекувате по нејзиното завршување, конкретно какви проекти? На оваа средба, веќе на дневен ред се точки на Советот за развој на источно-планински регион кои се од битно значење како за Берово и регионот. Очекувам средства кои ќе значат нов поттик и развој за источниот регион. Општина Кочани на ова поле, како стои? Па, општина Кочани, како и другите општини од истокот, има добри проекти. Го дочекавме овој повик доста спремни и конкурираме со повеќе проекти, исто како и сите општини од истокот.